Сојузот на синдикати на Македонија денеска најави дека дополнително ќе помогне со финансиски средства за поплавените семејства од невремето во Скопскиот регион. Претседателот на ССМ Живко Митревски информираше дека донеле одлука да ја продолжат хуманитарната акција и ги повика членовите на синдикатот да се вклучат во акцијата. Денес повторно донесовме одлука и понатаму да продолжи нашата хуманитарна акција. Денес Сојузот на синдикатите на Македонија, значи, дополнително ќе вложи финансиски средства во делот на помош на сите овие настрадани, а ја користам исто така можноста да ги повикам и сите оние институции, органи, претпријатија, наши членки и останати синдикати да се вклучат во оваа акција, пред се во давање и на финансиски средства кое некаде ќе трае до крајот на оваа недела, се со цел да овозможиме дополнителен прилив на средства кои ќе овозможи порелаксирано разрешување на ваквата состојба. Заклучно со вчерашниот ден на сметката на Црвениот крст се собрани над 740.000 евра, а поради големиот интерес за донирање на парични средства и реализација на веќе најавени донации од правни субјекти, хуманитарната акција е продолжена до 29 август. По правењето на финалниот пресек, во зависност од тоа колку средства ќе влезат, нели, и користејќи ги проценките кои се валидизирани во меѓувреме, кои ќе бидат проверени, значи ќе извршиме линеарна дистрибуција на средствата кои ќе бидат собрани заклучно со 29. Тоа значи дека секое семејство што ќе фигурира на список како настрадано и со последици од поплавите, на линеарен начин ќе добие хуманитарна помош, затоа што нашите средства се помош, а не се компензација. Саити упати апел до сите хуманитарни луѓе и компании да донираат во Црвениот крст до крајот на акцијата.